Кога помислуваме на факултет, различни мислене одземаат како е на испит, како ќе се снајдам, како ќе успеам. Меѓутоа, кога сте веќе на факултет, сваќате дека не сте сами. Се запознавате со личности кои што се спремни да научат нешто ново и да се надоградат како на лично, така и на професионално поле. На факултетот ја ваѓате вашата иднина. Информатиката е двигател на модерното општество, а УГД нуди широк спектар на можности за надоградување на вашето знаење и за самонадоградување. Факултетот за информатика нуди различни насоки, кои иако навидум се разликуваат, тие всушност имаат една едноставна цел, да му помогнат на студентот да се стекне со коренски знаење и способности и да отвори секако нови можности. Факултетот за информатика освен што нуди можност за секој студент на домашен терен, нуди и интернационални можности преку Erasmus Plus програмата, која возможува поминување на еден семестар од студентската година во светски реномирани универзитети со долгогодишно реноме. Една од најдобрите работи на факултетот е тоа што посебно внимание се обрнува на практичниот дел. Професорите ни се ветер во грб, постојано не поддржуваат и дополнително не мотивираат, а тоа е дополнителен стимул за работа и за успех. Едноставно е, заради знаењето, можностите, пријателството, искуството, кадарот, квалитетот. Мојот избор е поради сите наведени.